Производ во Македонија во вториот квартал е пораснат за 3,4%. И тоа значи дека во моментот се објавени од рамките на Евростат, тоа е европската статистика, податоци за растот на бруто домашниот производ во вториот квартал за 28 европски земји. Македонија го дели третото место со Хрватска. Пред нас се Ирска и Кипар. Сите останати земји во регионот, поширок и потесен, се позади Македонија. И ова е веќе четврти квартал кога имаме раст на бруто домашниот производ од повеќе од 3% заедно со оваа влада. Збори за економијата и нешто, си имал ефекти во економијата? Кои се ефектите во економијата? Па 300 милиони имаш потрошено за увоз на струја. 300 милиони имаш за увоз на струја потрошено. Ние се расправаме, скандал правевме овдека текстови, скандал. СДСМ увезле 78 милиона струја. 300 милиона имаш увезено струја. 300 милиони. И економијата трета, втора, што збориш бе? Кај е таа втора? Трета, четврта, кај е?